Ова е Царство за училишен и канцеларитски материјал. Со чиста совест и здрава свест го прогласуваме за такво. Овде фаќа меракот за учење, а на работа се подпевнува од убавини. На полиците се, а меѓу нив, келави човечиња разгледуваат сумнителни женски аксесоари. Ева, Ѓузданов ми се допаѓа. Го загледав, па, пошто многу заработуваме, нели, од настапи. Така? И треба да... Ѓузданов ни е празен, како што гледате, па, треба да го напуним. Ѓуздан е подебрски паричник, а овој со подпис на Офис Плус ке се најде во колекцијата на ДНК. Со што друго се подновија момците? Се подновуваме кој што гледате со ѓуздани, со разноразни тракатанци за учење, као и за мој голф, нели, за одмор после учење и после напорните овој проби за нашиот концерт. Има доста тетратки, моливчиња. Другарчето тука сака да вози мотор. Нека него крие си купи мотор, ке вози мотор. Не, буквално не ми се веруваше дека има све тука. Си влагаш, буквално се взимаш и за детето, ако имаш дете. По случајов, да. Еве, мотор черно. Имаш и други работи кои ни се потребни за целата факултетска година. Така да ме застанавте тука, ја папка една се взимав кај шо и запишувам сите вежби, кои идеме на предавања, во меѓу време гледаш и си има едно каталогче каде што кажува дека за сметка на 2000 денари или купен ранец добивате гратис влезница за концертот на ДНК на 29 септември. Вие направите ли сметка на 2000 денари за добивате гратис за концертот на ДНК? Играме. Едната турба е веќе, односно корпо оставена таму и Андре уште чекам да му докупам на поголемиот син што треба и да си фатиме вид виделени да земеме две карти, пошто мислам дека веќе сметката е 4200 нешто. Ќе добиете повеќе подараци од колку производи што ќе купите. Едноставно, учењето и работата да ви се претворат во песна. Оваа година Офис Плус стави акцент на задоволството на своите купувачи од сите аспекти. Значи, има возможи купување на рати преку дајнера, се тоа на 6 рати, ово возможи многу гратици, многу подароци, почнувајќи од распоред на часови, завршувајќи до билети за ДНК концертот, понатаму ранци, тетратки, гратици, така натаму. Значи, многу убави изненадувања, многу забавна атмосфера, но пред се многу добар квалитет со еколошки состав на производите. Значи, како заштита на самите деца и од друга страна со прекрасни цени. Откако слушнавте се, само дојдете и дајте и смисла на септемвриската манија. Сами ќе видите каква.